Почитувани граѓани, за Социјалдемократскиот сојуз зборот даден пред вас е збор и тој важи. Ветеното се исполнува, животот се подобрува насекаде и за сите. Во сите области и за сите категории на граѓани се случуваат позитивни промени. Власта предводена од Социјалдемократскиот сојуз и на централно и на локално ниво најмладите, децата ги стави во своите приоритети, затоа што нивниот правилен раст и развој создава здрави граѓани на нашето општество. А кога приоритетите ќе се совладаат, резултатите се видливи. Во континуитет се модернизираат сместувачките капацитети за децата од предучилишна возраст, но со зголемување на нивниот број се работи на обезбедување на современи услови за престој на децата. Во блокот 36, во поранешната касарна, ќе се гради нова градинка. Општината и Владата на Република Северна Македонија имаа слух за потребите на граѓаните и оваа есен ќе започне реализацијата на овој проект. Во новата градинка, која ќе биде изградена по најсовремени стандарди, ќе бидат сместени 250 деца. Од оваа есен, згрижувачки капацитети за децата од предучилишна возраст ќе има и во населените места Куклиш и Муртино. Со преадаптација на постоечки објекти ќе се обезбеди згрижување за 80 дечиња. Со ова подеднакво право на бенефитите од ваквото згрижување на децата добиваат и граѓаните од овие населени места. Грижата за најмладите не застанува тука. Во клон 4 на градинката Детска радост кај Црвен крст ќе се врши реконструкција. Во клон 2 доградба на уште четири простории, а во поранешното училиште Јахија Кемал ќе се пренаменат простории за целодневен престој на деца на возраст од 6 до 10 години. Почитувани граѓани, ете така оваа власт се грижи за вашите деца. Социјалдемократскиот сојуз е ваш партнер. Заедно ќе ги утврдиме приоритетите, ќе ги решаваме проблемите и ќе создадеме подобар живот за сите. За нас зборот важи.